Доротеа беше родена многу предвремено, во 30-та гестациска недела, со многу мала родилна маса, односно под 1500 грама, и беше згрижена во одделението за интензивна нега и терапија при нашата клиника Жан Митрев, инаку беше од многу високо ризична бременост. Престојуваше некаде околу 5 недели. Незиниот престој помина навистина како што може само да се посакува, без антибиотска терапија, без било каква циркулаторна поддршка или влошување на состојбата на бебето. Значи, од првиот ден беше само она нужна поддршка, терморегулација, исхраната, со мал интравенска кратки, во краток период рехидрација и за цело време беа практично во центарот на грижата беа незините родители, мајката и таткото, кои што има контакт со детето по многу сати, значи еден пролонгиран контакт во кој се воспоставуваше исхраната. Многу брзо дојдовме до потполен ентерален внес на мајчино млеко и на крај, после 5 недели и со нешто поран испис од некаде кило 680 грама, едуцирани родителите, истренирани за понатамошната грижа, си заминаа дома. Значи, мојата порака би била за сите родители кои што имаат ризик за предвремено породување, да знаат дека во клиниката Жан Митрев, единицата за интензивна нега и терапија е практично иновативно трансформирана, односно е во согласно со најновите препораки, не е само она традиционална интензивна, туку веќе е развојна интензивна нега и терапија. Што значи тоа? Тоа значи дека ние имаме индивидуален пристап, согласно с новите протоколи, значи спрема секое дете се планира терапијата, функционираме со еден мултидисциплинарен тим во една тесна соработка, значи имаме современа медицинска опрема која што обезбедува многу фин, безбеден, нежен третман на децата со прецизно поместување на, подесување на притисоците и на кислородот, и не само што имаме, значи, современа медицинска врвна опрема, што имаме тимска работа, него сме и хумано ориентирани, односно во нашиот центар е и семејството, односно грижата на мајката со своето дете. Значи, нашата мисија, односно мисијата на Одделението за интензивна нега и терапија е да обезбедиме најбезбедни, современи и хумани и хумана грижа за сите бебиња кои што се предвреме родени под 37-та недела, но и оние кои што се термински, но се критично болни.